Днеска централниот одбор треба да го избере извршниот одбор за партијата, секретарите, и ако сме подготвени остатокот од регионалните тела на партијата, имаме последни консултации пред состанокот со заменик председателка и генерален секретар, да рекоа што ние останавме сега само структура, но мислам дека има пријатни изненадувања, ако можете овде близко, адреса да дојдете на Охрид, имаме овие пријатни изненадувања, кои што се типични за левичарските партии, за авангарда, за нешто што се случува на нашата Северна Македонија, и верувам ќе биде импликација кадровска, за да може да мотивираме други политички партии, но и обществото да се менуваме на бодо. Рековме дека мора да носиме одлуки кои што ќе бидат добри за сите и одлуки кои што ќе покажат дека нашата држава се промени и назад нема да се враќа. Убедена сум дека и овие одлуки ќе бидат такви. Во полза на државата, во полза на СДСМ, меѓутоа пред се во полза на граѓаните. Очекувам седница на која што ќе го заокружиме силниот социјал-демократски сојуз на Македонија, кој што и понатаму ќе победува, но ќе победува со уште поголеми разлики и ќе продолжи да ја води државата напред.